Почитувани сограѓани, уште во првите 100 дена од новата влада покажавме дека она што ќе го ветиме пред граѓаните, го исполнуваме. Ветивме дека ќе ги вратиме парите назад кон граѓаните. Ја укинавме радиодифузната такса. Ја покачивме минималната плата на 12.000 денари. Го донесовме законот за стечајни работници. Ја воведовме евтината тарифа на електричната енергија за домаќинствата. Се изедначија условите за инвестирање на странските со домашните компании. Обезбедуваме повеќе пари за општините, а со тоа и повеќе можности и повеќе пари за секој граѓанин на локално ниво. Сметките за вода и комунални услуги ќе ги намалиме за 15% во првите 100 дена од мојот мандат. Ќе формираме инкубатори за бизнис идеи за да го поттикнеме претприемаштвото. Ќе работиме на социјалниот и професионален развој на младите за да добиеме способни млади луѓе, креатори на идниот локален економски развој. Ја вклучивме бизнис заедницата во дефинирање на приоритетите на општината. Ги здружуваме бизнисите, општината и граѓаните со единствена цел нови, подобро платени работни места. Почитувани, посветената и одговорна работа ги носи парите директно назад кај граѓаните. Убедени сме дека нашиот план носи живот за сите граѓани. Затоа ја бараме вашата поддршка за европска и силна општина. За живот во Крива Паланка за сите.